Живеевме четири Македонки во една соба. Таму живеев, кога зедов писмото, кога ми умре мајка ми во Грција. Се кажувам Кајан Насков. Роден сум во сел Езрец, во Егејска Македонија. Но и од 1949 година живеам во Полша. Се кажувам Доца Когаровска. Сум родена во село Шештево, Костурско. Во Полска живеам од 1948 година, од месец ноември. Од март до тоа време бев во Руманија, исто така во детски дом. Во 48-ма во Руманија, во Синаја бев до 50-та година, од 50-та година до 54-та во Тулгеш. После си заминав за Чехословачка, а таму првиот мој дом беше во Унчин од 54-та до 56-та. Поминав по Албанија, Руманија и тука во Вроцлав од 55-та година живеам. Свршив средно ликовно училиште и после Академијата ликовна во Вроцлав. Во селото уште, во Егејска Македонија, го имам татко ми, две сестри, а во Полска, во град Гдајнск, живее мојот помал брат. Не, за ово дека ми е брат или дали имам нешто, ич не знаев. Јас бев сам, да речеме, со тие децата и со тоа си правев друштво, ама инак ништо не знаев. Во селото ја оставив две сестри поголеми од мене. Од 48 година, од денот што бегав, не ги имам видено. Многу сакам да направам една изложба во Охрид. Најдобро може со Константин Миладинов да прекажа зашто сакам. Орелски крилја, как да си метна и в наши страни да си прелетна. Да видам Кукуш, Охрид да видам, да видам нали сонце и таму мрачно облева како и ваму. Ем да дојди, камо да дојди? Камо да дојди, да дојди? Далеко е, кој близу. Влакче да се тоа да го најде, да го види. Кај да го види, така не може. Во фустанчето на Томе, Томе ми беше облечено бебе. Е, со воа го носе унака. Една година беше Томе. И чорапките и пелената. Со воа си ја завија и цел пат го носе. Измоча се, изјави пеленките, стиска го по зувата да се стопли, да му и клајме. Немаше где да стопли. Долг пат, многу пат. Од 30 март кинисаме, дури на 9 април излегуваме од Руманија. Кога кинисаме од Герман, така под Герман оздола, за да земеме Преспа камо езерото, тогава времето така добро беше. И беше така осмушо. Извеме децата и кладоме на ред. Една мајка од таму, друга од таму, да ги пазиме децата. Тоги децата спи и оди. Ништо, падинај по пато, сопка се, во трнје падинај, ни он ни леле. Како да близаме до езерото, сакаш се удавиме тама, да удавиме децата. Немаше некој да ни каже оти ту е пато, да ни се кажи. И ни вели еден стар: „Де одите, бре, бир, вели, во езерото ќе се удавите. Земите малце каму десно“, рече. И земе каму десно сетне пато, излегуваме на една планинка. Таа планинката се вели полна трнја. Боси, голи, од ништо, врескај, викај. Деца прсти плевја, да ти кажам, шо знам колку прсти плевја деца. Полно беше, као облак да оде. Томе ми беше бебе во раците. Софка Канзова беше од 4 години. Славка Трпкова и таа 4 години. Му вела: „Вие ќе ми се држите за фустано туа, едното туа, друго туа, ќе ме стискате за фустано. Немој да се испуштите. Ако се испуштите, ќе загините и нема сетне шо ќе праиме.“ Тато не знам и да се влечкам така. Погаз, погаз да се влечкам. У долнина беше, не може да оде така, дечината да не ми се испушче. И кога се стемни на вечерта тука, не носеа петлите, кога веруваме крз дупени, крз ова, љубовно, петлите само ислушавме, ништо не видвавме, не видавме. Директно до Битола не занесоа. И од камионите во возо. Не слеговме ич у Битола. Надоле. И натре во возо ни дадоа нешто ко чај, нешто ко вечера, нешто тамо шо беше. И тргнавме. Цела ноќ. Tavasszal, akkor, mikor ide jöttek. Hát olyan 4 vagy 5, nem tudom biztosan. Mert úgy volt egy papíron, nem volt keresztlevelük, vagy mi, egy papír volt ráírva, hogy a súlya mennyi, és hogy 45-ben született, úgy volt írva. Épp a Vaszilt fogadta maga és a férje. Hát, mert megtetszett nekem, hogy hálás kisfiú volt, aztán lehetett választani, ki mit akar. Igen, lehetett választani. Igen. És aztán meddig maradt velük? Hány hónapig? Először 6 hónapig, akkor el kellett vinni, jött a karácsony, és, vagy ősz, és kellett iskolába járni. És ez így ment. Иди, вика, ти, вика, ќе биде во ред со тебе, ќе се вратиш. И тоа почна брат ми да плаче, се разделивме и он така и ден денес остана тамо кај тие Маѓари, уствари, во Маѓарска. Во времето тога врнеше. Дождот турваше. Врнеше. Многу врнеше. Цела сонош. Цела сонош така беме. Јас од малечка сум при баба седов и кога не знаеше романски, само по македонски ми зборуваше. Научи јас по македонски, да. Со мајка не се видо ич. Со мајка не се видов од 48 година и со сестра ми. Имам три внуци, не им видено. Со родителите само со татко се видов, беше два пата тука. Еднаш во Букурешт, а со мајка ми не се имам видено ич. Jednocześnie mam matkę i ojca, którzy mieszkają w Skopje. Chciałem jeszcze raz oczywiście przeprosić, że nie znam język macedoński i rozmawiam w języku polskim. Благодарам и пријатно. Јас сум Таки Христов. Овој тука ми е брат ми, а овие тој се моите синови, тој е поголемиот, е Ставро се вели, од Димитар. Во Чешкословачка живееме од годината 1956. Родителите мои паднаа како родители. Во оваа улица Варшавска денес само ние сме. Нема. Две фамилии. Нема други. Борисе Ѓорѓиовски. Од кое село? Од Дурдани. Тие порано беа полни овие, ти велеа, немаше место да настане. Полно само наши беа. Избегаа луѓето, кој таму, нема се. Абе, нема деца, ти велеа, тоа дете големо се уби. Нема, има едно дете помало тука. Не знам што го фати во 51-ва, мисля, во Гаве. Се разболи, тоа беше некој 9 години, и тоа умре, тоа на Моврслав, и се не знам што фати и така. Тоа се плевито, се знаеш, кога гледаја по пото, ака.